Со турба полна намирници, пензионерката Јела нестрпливо чекаше 27-ца на автобуската постојка близу Зелениот пазар во Скопје. Тврди дека еден час автобусот доцни, но и дека тоа веќе станало секојдневие. Читав сад, чекаме 27-ца, вопше не се редовни. Ич не се редовни. Не знам зашо така. Еве од кога седим чека. Кога ја сретнавме госпоѓа Јела, информативната табла на која е испишан возниот ред сигнализираше дека автобусот број 27 кој вози до населбата Вардарска ќе дојде за 24 минути. Сепак тој пристигна порано од најавеното. Доаѓа. Фала Бог. Екипата на само прашај се качи во 27-ца. Метежот во автобусот беше видно намален, оти во теке распустот на средношколците и студентите. Тоа е причина и што ЈСП Скопје во летниот период ги редуцира автобуските линии. Од 277 автобуси на ЈСП без приватниците, летниот период возат 219, што значи 58 автобуси помалку за услуга на граѓаните. Ова е проблем за вработените кои до работните места патуваат со автобус. Во 7 тргнав, еве сега не можам до 9 да стигнам во Лисиче. Така да за секоја критика се, меѓутоа и петиција има пишувано, не превземат ништо. Секој оштетен патник поради доцнењето на автобусите може да поднесе преставка до јавното сообраќајно претпријатие Скопје со опис на случајот, датум, време, линија и регистарска табличка на автобусот. Преставката се испраќа на имејл адресата vkontrola@ysp.com.mk. Во првите три месеци од годинава, ЈСП Скопје добиле 41 преставка по различен основ и во 20 случаи е изречена дисциплинска мерка како опомена, парична казна или суспензија на возачи или контролори. Колку дисциплински постапки биле поради доцнење на автобусите, не добивме конкретна бројка. Критиките од патниците речиси секојдневно стигаат и до ЈСП, а оттаму велат дека автобусите ги следат со GPS локатори и апелираат граѓаните да имаат разбирање за доцнењето. Свесни сме дека доцнат, меѓутоа станува збор за доцнење во некој разумно доцнење од 5 до 10 минути, ако се има во предвид дека не само во јавниот превоз, воопшто во функционирањето на целиот сообраќај влијаат неколку фактори од сообраќаен метеж, фреквенцијата, гужвите во утринските попладневните часови, некогаш градежни работи на делот трасата, нормално е дека 2 до 3, односно максимум до 10 минути според нашите анализи, автобусите доцнат и честопати апелираме до патниците да имаат разбирање. Добро, сега критиките бе дека повеќе од 10 минути доцнат. Значи, веројатно се има за која и да е ситуација, неверојатно туку сигурно основ за тоа. Од град Скопје, кои се основачи на ЈСП, за следната година најавуваат строги критериуми за превозниците кои ќе добијат дозвола за линиски превоз на патници на подрачјето на градот, но не објаснуваат како тоа ќе ги заштити правата на патниците или ќе надомести за пропустите. Адвокатот Звонко Давидович ги советува граѓаните правдата да ја бараат на суд. Ако некому ја причините штета, должни сте да ја надоместите. Тоа е и по законот за облигациони односи, закон за превоз на патници, закон за заштита на права на потрошувачи. Многу правни прописи се во можност да ги употребат патниците и факт е дека оваа област мора да се среди. Вие сведоци сигурно имате во автобусот, имате можност да докажете кое време сте го чекале автобусот, кога дошел автобусот. Вие сте потрошувач и за своите пари имате право да ја добиете услугата која што треба да ја добиете и која што ми ја наплаќате. Друга опција е патниците да се пожалат дека трпат штета поради доцнење на автобус и кај Народниот правобранител, кој има овластување да го испита проблемот и да даде препорака или мислење како да се реши повредата на правата на патникот. Но таква пријава досега обдусманот немал. Освен што автобусите доцнат, екипата на само прашај забележа дека кај железничката станица не работи ниту електронската информативна табла, каде граѓаните покрај онлайн опцијата би можели на самата постојка да следат кога би пристигнал автобусот што им е потребен за превоз. Од ЈСП признаваат дека 6 електронски табли низ градот во моментов не функционираат, но тврдат дека се поправаат. Само во првите три месеци од годинава со автобус одлучиле да се превезат 11.028.721 патник. Или во просек, ЈСП дневно обслужила 122.541 патник, порано или подоцна од најавениот термин.
Thank you.